Здраво! В днешната епизода ќе разговараме малце во врска со организирањето на самиот Outlook со фолдери. Фолдерите се моќна алатка која ни дава поголема структурност на податоците кои ги имаме во самиот фолдер, односно во Outlookот, ни даваат поголема можност за брзо пребарување во нив, значи полесно индексирани, пошто се ставени во еден фолдер и се многу помалце. Исто така ни даваат можности за негова манипулација, заради тоа што се попрегледни и полесно уочливи. За да направиме фолдери имаме два начини. Можеме преку секцијата горе фолдер и да избереме што ќе правиме со фолдерите, или па да отидеме на самиот имејл со десен клик, сакаме во имејлот, сакаме во фолдерот како подфолдер, значи во самиот имејл, одиме на имејл акаунтот. Одиме со десен клик, притискаме New Folder. Задаваме име на самиот подфолдер, мислам на самиот фолдер. Например, AliExpress. И правиме правило по кое ќе можеме, значи, да ги префрламе во AliExpress. Правењето на правило, значи во овој фолдер, се прави на таков начин што во inbox, например, каде што пристигнуваат, одиме со десен клик на самиот мејл, кој ни пристигнал веќе. Правиме правило, значи ново правило. Секогаш префрлете ги мејловите во овој фолдер или па можеме да креираме ново правило. Новото правило е малце посложено, односно дава повеќе можности. Например, имаме опција да кој ќе пристигне мејл, каде што пристигне од сметката, односно од имејлот на AliExpress, или па во самиот мејл има subject било што, например, продажба или така натаке, не е битно. Или па пратен директно мене, или па да речиме на некој друг во самиот мејл, пошто овдека само мене ми е пратено. Значи тоа е едниот дел од опциите. Значи, или па можеме да ги комбинираме. AliExpress, кој ми има пристигнато, кој содржи таква и таква порака и е пратен само мене. И вториот дел од тоа е што да направи, односно да го прикаже како нов мејл и да даде само аларм дека е пристигнат, да има соодветен звук кој ќе пристигне, значи на алармот, или па да го префрли во фолдерот што сме го креирале. Ева, оваа ситуација е овој фолдер, притискаме ОК. Можеме и дополнителни опции, каде што можеме правила по секакви други критериуми, пошто овдека имаше мал број на критериуми, овдека има премногу критериуми и овдека можеме да ги манипулираме дополнително критериуми кои ни се како варијабла. Меѓутоа нема тоа да го правиме сега. Сега само ќе направиме кратко префрлање на сите мејлови што пристигнуваат од AliExpress во посебниот фолдер кој го креиравме. Исто така има правило кое можеме да кое ни го овозможува да и претходно примените мејлови да пристигнат во самиот фолдер, односно да се структурира, да не ги праќаме едно по едно, туку да автоматски да се аплицира и на претходно примените фајлови, имејлови. Притискаме ОК и он автоматски ги префрла сите мејлови пристигнати од AliExpress во фолдерот што го креиравме. По правилото што го креиравме. Малце е бавен, ќе имам уште повеќе мејлови. Меѓутоа, ова што е пристигнато е пристигнато. Добро. Имам уште еден дел што сакам да го објаснам во ова видео, а тоа е креирањето на нови фолдери кои ни даваат опции, значи не да бидат фолдери како овој статичен фолдер, туку да ни бидат фолдери за пребарување, односно да ни даваат некакви параметри, да речиме, еве конкретно new folder, New Search Folder, значи кликаме тука, New Search Folder, ни дава можности да посебно пребарување да направиме за мејловите кои пристигнале, значи мејлови што не се прочитани, мејлови кои се пристигнати, да речиме, со некакво знаменце или така натаке. Исто така мејлови од соодветни акаунти, односно, например, ево од AliExpress што не пристигнале, не знам, од специјално од некакви луѓе во самиот имејл да бидат спомнати и така натаке, или поорганизирани според да речиме категоризиран мејл, или па да речиме поголем мејл, помал мејл согласно големината, согласно
кога е пристигнат, односно времето, мейлови со атачмент, мейлови со специфични зборови. И е, например, ќе изземе сите мейлови што се со атачмент. Ќе притиснеме ОК. И ќе ни ги даде сите мейлови што имаат атачмент. И сега во самиот инбокс ние не мора да одиме да ги гледаме кои имаат атачмент, што имаат атачмент, одиме во самиот search folder и пишува with attachment, значи и сега тука можеме да пребаруваме некаков си критериум, значи AliExpress го земавме преска. И сите што се со AliExpress и имаат Express, некоја буква испуштам. Значи сите што се со attachment во мејлот, а се од AliExpress, ќе можеме да ги пренесеме овдека. Значи овој овдека мејл, значи овој овдека фолдер не е посебен, значи не се префрлени овдека мејловите, само тука ги филтрира и ни дава можности, значи по-лесно да ги манипулираме. Во овој дел само би спомнал дека исто за манипулација можеме да речеме за прочистување на мејлот, односно да ги маркираме сите, да речеме со десен клик, односно со Ctrl и Alt, ги селектираме сите и притискаме да ги маркираме сите дека се прочитани. За полесна манипулација, ако не сакаме сите да ги читаме, или па не знам да го причистиме фолдерот и така натаки. Исто така, можноста на некои од фолдерите што сме ги направили, например, еве како овој шо е Custom Made AliExpress, можеме да ги префрлиме во оваа секција одека на фолдери кои ни се омилени. Например, кликаме еве AliExpress, го позиционираме на AliExpress и притискаме Show in Favorites. И сега, доколку сакаме, или па да речиме еве овој фолдер, најчесто вака се организирани Inbox и Send, Show in Favorites, исто така можеме да го тргнеме од Favorites, remove from favorites и нема да биде горе. Сега ако имаме повеќе имейл акаунти, јас ја избришав претходното имейл акаунт, значи на Gmail, доволно ми е овој за прикажување. За да видам малце полесно, меѓутоа може да имаме инбокс од едниот, инбокс од другиот и така натека и да биде многу лесно да се пронаоѓаат во favorites. Исто така можеме да направиме правила за архивирање, тоа е доколку сакаме полесно да манипулираме со меловите, дел од меловите да не се архивираат во посебни фолдери и архивирањето да биде, значи сега во моментов ја имам оставено опцијата што е под дефолт да не се архивираат, меѓутоа постои можност да се архивира, значи да се архивира под дефолт услови и овдека ги има сите под дефолт услови постари од 14 дена, можеме да го смениме ова, можеме, не знам, други некои работи да ги употребиме за да може да го средиме, или па можеме брзо мени, значи брзо мени за архивирање, кај што можеме да ги бришеме што се постари од 6 месеци, постарите да ги префрлиме во некој посебен фолдер и така натаке, или целосно да ги избришеме, мислам секоја опција не е ставена можност. И исто така, кој ќе притиснеме на самиот таб General или па во Folder Properties, ќе ни даде информации во врска со фолдерот, значи која локација, кој тип е, да ни ги определува, да речеме колку мейлови имаме непрочитано, или па можеме колку мейлови, е, во самиот фолдер, колку мейлови постојат, е, само Apply ќе направиме за да се види, значи во моментов овдека ни покажува колку файлови има внатре, а не колку не ни се прочитани. Сега ќе се вратиме повторно Properties и ќе вратиме на непрочитане, пошто ми е по корисно. Друго за ова епизода доволно е да не ги правиме премногу големи видеата и затоа мислам дека е доволно. Наредниот пат ќе разговараме за некои малце посложени работи. Овие се прости работи и почетни, меѓутоа наредните работи ќе бидат малце посложени и ќе бидат со поголема автоматизација и корисност и се надам дека ќе бидат многу поинтересни. За да ги добиете како информација дека се направени и пратени на YouTube, би било добро да кликнете subscribe, ве замолвам ако имате можности. И се гледаме со друга епизода понатеки. Фала ви многу на вниманието. Поздрав!